Колку овци изгубивте од поплавата? Негде од 30 до 40 овци изгубивме. Значи, завчера и вчера донесоа нешто храна за стоката. Али малце тоа, символично е. Ние пишавме луцерка, пченица, што е потребно за овци, за крави, донесоа нешто сега, ама валјда ќе донесат пак нешто, ама тоа е символично, многу малце. Барам овие денови да се ангажират, да донесат повеќе малце. Од Агенција за храна и ветеринарство има најава, односно информираат дека 30 тона добиточна храна има донација. Во наше село, значи, завчера и вчера донесоа храна. Може би и денеска, не сум ги видел, донесоа. Значи, по крава, по една вреќа се дава. Тоа е доволно? Не е доволно. Не е доволно. Тоа е колку да се спаси кравата или овците, не е доволно. А сега? Ја ви кажав, околу 100 кила на ден ние трошиме за овци. Пченица. И сега како се снаоѓате? Па како се снаоѓаме, купуваме нешто. Така. А имавте инаку резерва, домашно производство или? Тоа што имавме резерва, еве тука беше баш, мислам, таа шталата, храна држел за стоката, за татко ми. Се однесо. Се однесо. Овде имаше штала? Да, овде имаше штала. Се однесе, мислам, имаше штала пуна со храна. Да. За овци, за крава. Се однесе по долот, се. Ништо не остана. Тоа е. И сега, полека, полека се крпиме сега. Колку можеме, не знам, сега ќе видиме. Важно, помош ви треба? Помош, да. Обавезно помош треба.